Од средината на тековниот месец ќе започне редовната имунизација против сезонски грип. Вакцините ќе бидат бесплатни за хронично болните, постарите граѓани над 65 години, бремени жени и лица со слаб имунитет. Обезбедени се доволни количини на вакцини, а вакцинацијата во Штип ќе се врши на приземје, на пункт во здравствениот дом Панче Караѓозов во Штип. Министерството за здравство има обезбедено 80.000 бесплатни вакцини. Овие вакцини се наменети за различни категории на население, и тоа за лица постари над 65 години, лица со хронични заболувања, бремени жени, деца од 6 месеци до 5 години и сите здравствени работници. На територија на општина Штип, Центарот за јавно здравје ќе ја врши вакцинација на пункт лоциран во самиот здравен дом Панче Караѓозов на приземје и ќе работи секој работен ден од 8 до 14 часот. Во општина Радовиш исто така секој работен ден од 8 до 14 часот, додека во општина Пробиште пунктот ќе работи вторник и четврток од 8 до 14 часот. Епидемиологот Светлана Живкова уверува дека вакцините се ефикасни и безбедни за граѓаните и спречуваат компликации од грип. Станува збор за четиривалентна вакцина од реномиран производител Абот од Холандија. Вакцината е безбедна и е ефикасна мерка за заштита и превенција од потешки форми на грип, од компликации и во смртни исходи кај ризични групи. Сите кои сакаат да се имунизираат треба да се пријават пополнувајќи апликацијата на сајтот vakcinacija.mk или преку матичниот лекар. По пријавувањето на граѓаните ќе добијат порака за кога и во колку часот ќе може да ја примаат вакцината. Лекарите апелираат дека најдобро време за имунизација се октомври и ноември, за организмот да создаде доволно антитела пред зимата.